Македонски медиа сервис mms.mk. Моја општина. Дел од некогашната Овчепалска житница, веројатно до година ова време ќе стане извор на така наречената зелена енергија со поставување на најголемата фотоволтаична централа во Македонија. Владата овој понеделник го распиша повикот за заинтересирани инвеститори за поставување на фотоволтаици на две локации во Македонија со вкупна моќност од 35 мегавати, од која најголемата површина е во општината Свети Николе. Инвеститорите ќе може да аплицираат за изградба на две фотонапонски електрани од по 10 мегавати, една во местноста Амзибегово Свети Николе и една во местноста Манастирец Македонски Брод. Една електрана со инсталирана моќност од 5 мегавати, две електрани со по 2 мегавати и 6 електрани од по 1 мегават лоцирани во Амзибегово. За Свети Николе определени се вкупно 10 одделни парцели со различна големина. Местото што е определено за поставување на фотоволтаици сега е празен простор, обраснат со трева и понекоја житница. Лоциран е веднаш до патот што води од железничката станица Овчеполе до градот Свети Николе, ограничен со недоградената печуркара, која требаше да биде една од странските инвестиции во регионот од листата на претходната власт. Актуелната локална власт, која уште со превземањето на општината, ја определи како општина на зелена енергија. Нема некоја позначена обврска со распишаниот повик. Владата го определи земјиштето каде што ќе се градат фотонапонските електрани, ги превзема административните обврски за пренамени и урбанизација на земјиштето. Како што соопшти вице-примерот за економски прашања Кочо Ангјушев, владата во име на сите инвеститори преговараше за цената на приклучок кон дистрибутивниот систем. Пат внимававме да има значи локации за сите типови на инвеститори, и за големи инвеститори, и за помали инвеститори. Ја се надевам што е можно повеќе домашни инвеститори. Од општината Свети Николе се надеваат дека овој повик ќе заврши успешно, бидејќи изминатата година имале повеќе средби со заинтересирани инвеститори. Свети Николе е идеално место според она што го кажа стручнаците за број на сончеви денови. Еве, владата не излезе и во пресрет на тоа да го урбанизира тој простор и да овозможи не само на нашата држава, значи туку и на нашите сограѓани да добијат зелена енергија. Велковски вели дека за поставување на фотоволтаици општината определила многу повеќе локации од овие 50 хектари. Минатата година во Свети Николе беа поканети консултанти од Брисел, кои пред заинтересирани домашни и странски инвеститори од областта на обновливите извори на енергија, го представија концептот на јавно-приватно партнерство. Идејата е, приказната за зелена енергија, да го заживеа Овчеполе, кое сега е познато по органското производство на храна. Изворите на сончева енергија се новиот проект во оваа област за Овчеполе и Свети Николе. На локација од спротивната страна на местото каде ќе биде поставена фотоволтаична централа на крајот од годината треба да се исправи и првата од 10 ветерници во ветерниот парк кај селото Богословец. Инвеститор е приватната компанија Торимпекс. И според нивните укажувања дека ќе се почне целата таа работа ќе се почне од ноември, декември, значи со да се почнува со градба фактички на ветерници. 9 ветерници се на територија на Свети Николе, а една на општината Штип. Владата за наскоро го најави распишувањето на вториот јавен повик за поставување на фотоволтаици на приватни површини. Во општината Свети Николе својот интерес го најавиле повеќе приватни компании кои имаат свои бизниси, а фотоволтаиците би биле во функција на поевтинување на нивното работење. Моја општина. Македонски медиа сервис mms.mk.